Бугати повторно се најде меѓу топ вестите, овој пат со изјавата на Мате Римац дека Турбилон е целосно распродаден уште пред да започне да се произведува. Тој гордо истакнувајќи дека автомобилот вреден 3,8 милиони евра без давачки е развијан во Хрватска, кажа и дека без разлика на побарувачката, дополнителни количини нема да бидат направени. Лимитот останува на 250 примероци. Претставен ланското лето, Турбилон е првиот потполно нов модел на марката од нејзиното реинкарнирање под капата на Фолксваген. Има атмосферски 8,3 литарски V16 мотор од Косворт со 1000 коњски сили поставен пред задната оска. Погонскиот систем го дополнуваат три електромотора, два напред и еден назад, со кои вкупната моќност нараснува на 1800 коњи. Батериите од 25 киловат часа ветуваат електрична автономија од 60 километри, а ниската тежина која не надминува 2 тона, перформанси како на вселенски брод. Или во бројки изразено, забрзување до 100 километри на час за 2 секунди, а до 200 за помалку од 5. Максималната брзина е ограничена на 380 километри на час, но со специјален клуч може да се достигнат 445.